На Македонија и беше потребна промена на власта, сметаат 69% од граѓаните анкетирани за последното истражување на агенцијата Брима Галуп. Само 24% сметаат дека било добро и со претходната власт. Сепак, на прашањето дали земјата се движи во правилна насока, одговорите покажуваат дека граѓаните се уште сметаат дека политичката криза не е сосема надмината. Резултатите од мартовскиот политички барометар, спроведен од 14 до 23 март оваа година, покажуваат дека 76% од анкетираните граѓани сметаат дека земјата се движи во погрешна насок. Додека пак во јуни, на истово прашање, 42% од граѓаните одговориле дека земјата се движи во правилна насока. Од утре до сабота државата ќе биде зафатена од високи температури од портокалова фаза, соопштија од Министерството за здравство. Министерството препорачува од работни обврски да бидат ослободени бремените жени и хронично болните лица на возраст над 60 години. Од таму подсетуваат граѓаните да ги почитуваат општите препораки за заштита од високи температури. Например, да не се изложуваат директно на сонце од 11 до 17 часот, да носат светла и лесна облека, да консумираат лесна храна и течности, а хронично болните лица редовно да земаат терапија. Поради повисоките температури кои се најавуваат за следните денови, потребно е и повисок степен на внимание при подготовка и консумирање на храната. Иако се појавија и Никола Груевски, Милејана Киевски и Даниела Рангелова, судењето за насилствата пред општина Центар се одложи бидејќи списите на предметот се во апелацијскиот суд. Судењето е одложено за на 28 септември. Денес, покрај обвинетите, на суд се појавија и оштетените од овој случај.